I'm here where I'm from. Истина ми е драго што сум овде, јас сум исполнета со позитивни импресии, како на пример учењето на македонскиот јазик. Морам да признаам дека Македонија е навистина убава земја, исто како и градот Штип. Студентите од Кина, кои неколку месеци престојуваат на студиски престој на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, добија честитка за кинеската нова година во форма на една мултимедијална презентација која ја организираа филолошкиот факултет и националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип. Кинеските студенти говореа македонски, но и на својот кинески јазик ја честитаа новата година. Со нив на учењето на македонскиот јазик работи предавач магистер Марија Гркова од филолошкиот факултет. Веќе месец и половина учат македонски јазик, имајќи предвид дека навистина се разликуваат кинескиот и македонскиот, може да се предпостави дека имаат поголеми тешкоти, како што е, например, изговорот на буквата Р. Денес се слави кинеска нова година и по тој повод ќе видите презентација кинеско-македонски и англиски календар. Ќе дадат своја изјава, ќе ги слушнете како зборуваат и на македонски јазик. 6 студенти се дојдени овде. Има склучено договор меѓу Штипскиот универзитет и универзитетот во Пекинг. Тие учат различни јазици во Кина на филолошкиот факултет, а овде си дојдени да го учат македонскиот јазик како странски. Ќе бидат до мај. Но ова е голема чест за нив. Не секој има ваква чест да се запозна и македонскиот народ со нив, а и тие со нашата култура, јазик и традиција. Универзитетот Гоце Делчев заедно со Институтот за јазици на филолошкиот факултет и националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев првпат ја организираат оваа свеченост по повод кинеската нова година, изјави деканот на филолошкиот факултет доцент доктор Драгана Кузмановска. Првпат оваа година Универзитетот Гоце Делчев Штип заедно со нашиот Институт за јазици во соработка и поддршка на националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев ја организираме новата година, месечевата кинеска нова година, по повод на нашите стипендисти, кои што доаѓаат директно од Кина за изучување на македонскиот јазик. Тие се во наша посета, веќе неколку месеци го изучуваат македонскиот јазик и веќе го совладаа А1 нивото. Во следниот семестар очекуваме да го совладаат и следното ниво, тоа е А2, и да се вратат дома со познавање на македонскиот јазик во рамките на својот универзитет во ХБИ и да однесат свое позитивно искуство во однос на престојот во Македонија, што значи дека очекуваме и понатаму соработка со овој универзитет и понатаму доаѓање на нови студенти од таму, а секако и наша поддршка, односно и наши студенти во рамките на нивниот универзитет. Перформансот во чест на кинеска нова година го водеше и организираше доцент доктор Марија Кукубајска, а се одржа во националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев, установа која беше и коорганизатор, а како што изјави директорот на библиотеката Милена Ристова Михајловска, престојот на студентите беше искористен и за промоција на македонски книги, кои на подарок ги добија студентите од Кина. Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев е почестена со присуството на студентите од Кина денес во самата библиотека. Овие 3 часа тие ги искористија за да ја погледнат нашата понуда, македонска литература, и секако во текот на перформансот да ги проследиме нивната култура и да кажат нешто повеќе за нивната литература. Како библиотека им ја честитаме кинеската нова година со тоа што ким врачи книги од македонската книжевност, а воедно им обезбедивме и бесплатно членство во нашата библиотека, бидејќи тие се почесни членови на самата библиотека. Слекина ова година! Чу нин си нјен快乐!